Јас сум Марија Стојановска, раководител на Служба заштита на животна средина. Во рудник САСА работам 16 години. По образование сум дипломиран инженер-геолог, магистар за заштита на животна средина и сум на докторски студии за заштита на животна средина. Пасијата ми се истражувањето за зелени инициативи, вклучително и можностите за одржливо и паметно рударство. Моето најголемо достигнување, откако сум дел во рудник САСА, е изградениот препознатлив имидж за управување со животната средина во рудникот, како и стекнатата доверба кај сите засегнати страни, дека активностите во рудник САСА ги извршуваме на еколошки прифатлив начин и секако меѓусебната доверба и одличната соработка со колеги. Советот што би го дала на некој што размислува да се приклучи во рударската индустрија би бил: прифатете го предизвикот и добре дојдовте во дисциплиниран, но опортунистички и одржлив бизнис модел. Мојот ден во рудник САСА започнува со многу ентузијазам, нови идеи споделени со тимот, насмевка, подготвеност да се соочам со новите предизвици и да донесам повеќе зелена вредност на компанијата. Нешто на што сум горда е посветениот тим за заштита на животна средина, составен од одлични инженери и техничари кои што се фокусирани на ефикасно исполнување на целите за заштита на животната средина во согласност со мисијата на компанијата за одржливо рударство како јадро на нашиот бизнес. Мојата омилена работа во рудник САСА се целите, културата и вредностите на компанијата, како и фактот дека еколошките перформанси во рудник САСА даваат позитивни резултати не само за животната средина, туку и за социјалната перцепција и префекањето на новите транзициони проекти.